Во сабота на 27 јануари Брегалница ќе го игра првиот пријателски меч годинава против екипата на третолигашот Кидго Пехчево. Кидго Пехчево е лидер на третолигашката табела и екипа со најмногу шанси за влез во второлигашкото првенство до година, додека Брегалница се бори за повисок пласман во второлигашката табела за евентуално враќање во првата фудбалска лига. Надпреварот ќе се одигра со почеток од 14 часот на фудбалското игралиште во Свитлакот. На 4 февруари Брегалница заминува на подготовки во Сандански во Бугарија, каде Штипските сини ќе се подготвуваат за трасирањето на својот пат до првата македонска фудбалска лига.